Па, види, целата работа со IT, со девелопмент, доста ме имаат усмерено да размислувам на начин како софтверски инженер и да носам одлуки врз база на тие работи. Значи, некогаш е многу битно како ние ќе ја размислиме целата работа и како ќе настапиме. Истото се случува и во фирмата, а истото се случува и во инвестирањето. И на многу теми имаме дискутирано и во фирмата, како пример, јас од IT си имам пренасочено во инвестирање. Но тоа дури можам да кажам дека ми е како некаков competitive edge, заради тоа што кога ќе се спојат двете работи, добивате нешто многу посилно, што не можат да го видат и да го предвидат обичните, пример, економски аналитичари или луѓето кои што работат само во IT сфера.